Наместо да ѝ ги гаси пожарите, Кочани ѝ даде противпожарно возило на Чешиново облешево. Денеска ја реализиравме одлуката на Советот од 26.4., односно на општина Чешиново облешево, без надокнада им го отстапивме противпожарното возило, марка ТАМ. Станува збор за возило кое досега беше сопственост на кочанските пожарникари. Истото, значи, може да носи осум пожарникари, односно осум лица во случај на потреба. Ние од наша страна му вградивме и резервоар за вода со носивост од 1000 литри, што може дополнително да го искористат во случај на потреба. Во добра состојба, така што истото може да се искористи, значи, и да биде вклучено директно во секој момент, доколку има потреба од страна на комуналното претпријатие на Чешиново облешево. За почеток, возилото ќе биде во функција на комуналното претпријатие, зашто Чешиново облешево нема сопствена противпожарна единица. Ние сме во размислување да направиме таква противпожарна единица, сега сме вклучително со самото комунално претпријатие. Овој возило ќе ни биде од голема намена, со тоа што и самото комунално претпријатие ќе има потреба да излегува на терен со него и за сите можни потреби на граѓаните на општината Чешиново облешево. Инаку, минатата година запалените страништа во Чешиново облешево беа причина за голем број на пожари на отворено, кои ги гаснеа кочанските пожарникари. Донираното возило треба да помогне да се интервенира во најкраток можен рок и да се спречи ширење на огнот и појава на пожари од поголеми размери.